Прилепските пензионери денеска повторно го дигнаа својот глас, велат дека нема да отстапат со протестите се до исполнување на нивното барање. Линеарно покачување на пензијата од по 3500 денари на секој пензионер за септемвриската пензија. Нека слушнат дека ништо од тие нивни 6%, значи 3500 денари, подеднакво за сите пензионери на Македонија. Нема да отстапиме и не ги прифаќаме тие 6%. Значи, столбот на државата во моментов се пензионерите. Затоа нека не не потценуваат. Мора да ги добиеме тие 3500 денари. Фондот наш немал пари. Кај се моите 40 години што работев во девизно извозна фабрика и сите овие мачници што работеле во стопанството, кои го граделе стопанството? Се жали држава дека младите бегаат. Бегаат затоа што нема овдека ред и поредок во државава. Треба да свата, општество со сиромашен народ нема просперитет. Повторно се обидоа да влезат и во Здружението на пензионери во Прилеп и да побараат поддршка од раководството, но не им беше дозволен влез во објектот од страна на приватно обезбедување. Пензионерите, крајно револтирани, велат како може да им биде забранет влез во објектот кој што тие го плаќаат со своји пари. Од сите општини, од сите градови, претседателите излегоа, кажаа дека ќе се бориме, ќе бараме да ви помогнеме, така. Нашиот претседател се крија, не излегува. Ние сите овде бараме оставка од претседателот и цело раководство. Со 13.000 не се живее, луѓе. Дали сметки, дали струја, дали вода, не престанува. То, а тие 78% да се поткрена, жалосно е со 6%. Ние штрајкуваме што мораме за парче леб. Ако мисла оти се живее со 13.000, нека повела и тие нека кажа. За утре најавени се уште помасовни протести во Прилеп, но овој пат не само пред Здружението на пензионери, туку со марш низ прилепските улици, а се потпиша и петиција која што ќе биде испратена до владата.